На сообраќајницата што го поврзува Оризари со локалитетот Добра Вода, засилено се вршат земјените работи. Градежното претпријатие Бетон од Скопје, како избран изведувач, ги користи поволните временски прилики за да ги заврши подготвителните работи. Според одговорните градежни лица, се работи на пробивање, односно на рамнење и на проширување на теренот. Околу 30% од патот има карпеста површина, што соодветно ќе се третира во наредниот период. Наскоро ќе се работи и на поставување на пропустите за атмосферската вода. Изведувачот очекува дека до следното празнување на патронот на манастирот Пресвета Богородица во местноста Добра Вода, патот ќе биде во напредна фаза. Со асфалтирањето пак, делницата ќе добие и соодветна информативна и патна сигнализација. Патот од Оризари до Добра Вода е долг 2 километри, а е широк 3,5 метри. Неговата изградба се реализира со проект на Центарот за развој на Источниот плански регион. Средствата се одобрени од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, а кофинансирање има и општина Кочани. Жителите на Оризари не го кријат задоволството од текот на работите на патот, што ги поврзува со познатото излетничко место што е посетено во текот на целата година. За време на манастирската слава овде се собираат и по неколку илјади верници и гости од регионот и пошироко.